Сега ја ќе кажам три големи причини зошто нема социјална правда во Македонија. Првиот е тоа што на земјава и се случува, значи постојано зголемување на јазот во доходот и богатството помеѓу најбогатите и сите останати граѓани. Земјава е рекордер во Европа по најголема неправедност во распределбата на доходот и полека по тоа почнуваме да наликуваме на латиноамериканските земји, каде што плодовите на економските скиот раст се повеќе одат само во рацете на една мала група на најбогати. Вториот показател е тоа што земјава, и кој е многу поврзан со првиот, е тоа што земјава е рекордер во Европа по сиромаштијата. Според податоците на Светска банка, 9,1% од населението во земјава живее под 2 меѓународни долари од 2005 година на ден, што е еднакво на околу 40 денари. Тоа значи дека 180.000 македонски граѓани или 9,1% од населението живее под 40 денари на ден, што е страшно и што многу зборува за тоа дали има социјална правда во Македонија. Сега исто така значајно е да се каже која е втора земја во Европа после Македонија со многу висока стапка на сиромаштија. Тоа не е некоја земја од нашето соседство, туку тоа е Молдавија. Значи, и каде што таа стапка е некаде 4,4% од населението, значи двојно пониска од Македонија. Македонската стапка на сиромаштија е блиска на земји како Бразил и Еквадор, каде што стапката е некаде околу 10%. И најпоразително е што од 2006 година до денес сиромаштијата во земјата расте. Во 2006 година оваа стапка која што ја мери Светска банка на сиромаштија во земјава била некаде 4,6% од населението, да за само 4 години до 2010 година е дуплирана. Денеска може да се очекува состојбата да е уште полоша. Третиот показател, голем показател за тоа дека нема социјална правда, се мизерно ниските плати. Имено во земјава е на широко расширена неможноста на двајца родители, значи двајца вработени кои што работат во полно работно време со своите плати да обезбедат, да ги обезбедат минимум најнеопходните потребни трошоци за живот на едно семејство. Синдикалната минимална кошница која ги мери минималните, најнеопходните, значи не просечните, туку најнеопходните потребни трошоци за живот на едно четиричлено семејство, во земјава изнесува нешто над 32.000 денари. Според податоци на Државниот завод за статистика, половина од вработените во земјава кои што работат во полно работно време, имаат плата пониска од 16.000 денари или многу често тоа е 10.000 денари или помалку. Тоа значи или околу 10.000 денари. Тоа значи дека многу често некој кој што работи во полно работно време со своите плати не може да ги обезбеди оние минимум потребни средства за живот на своето семејство. Тоа е страшна состојба и во англиската терминологија се нарекува working poor. Сега, второ прашање, кое што е многу важно, е кои се оние механизми кои што не дозволуваат да има социјална правда во Македонија. Тоа се два механизми кои што наизглед се спротиставени. Од една страна тоа е неолиберализмот, а од друга страна тоа е популизмот и системот на политичка патронажа, кои во Македонија се инсталирани и усогласени само со една цел да го зголемуваат доходот и богатството на една мала група на луѓе. Секој трет во Македонија живе во сиромаштија или секој втор на работна сиромаштија. Тоа укажува дека во Македонија, значи процентот на сиромашни и социјално исклучени граѓани е висок. Причините ли за ваквиот висок степен на сиромашни граѓани во Република Македонија е секако големата ставка на вработеност, бидејќи овие граѓани немаат никакви приходи, тие се нормално нели сиромашни. Понатаму ниската социјална помош, ниската висина на социјална помош во принцип е исто така причинител за сиромашни граѓани, кои што всушност не има дозволувано на оваа категорија на граѓани нормален квалитетен живот. Ако земеме предвид дека едно петчлено семејство зима 5600 денари социјална помош, додека четиричлено семејство зима 4500, тогаш овие граѓани, иако имаат или поддршка од страна на државата, меѓутоа не ги дозволува да нормален и квалитетен живот.
И она што е новиот феномен кој што понатаму се работи на, во, во цела Европа и во Македонија се вработени сиромашни, односно граѓаните кои што се вработени ја зимат она ниска минимална плата која што исто така не дозволува на, на, на семејствата или основно на граѓаните нормален и квалитетен живот. Оно што ние го работиме како Македонска платформа против сиромаштија е иницијативата минималниот достоинствен приход, кој што изминативе две години работата на терен и нашите истражувања окажува дека граѓаните прво кога ќе земаат приходи во семејството, ги плаќат режиските трошоци, понатаму доаѓаат облеката и храната и на последно место се културниот и социјалниот живот и лекувањето, кој што укажува на тоа дека граѓаните немаат и не можат да си дозволат еден достоинствен живот, бидејќи нивните барања, нивните кажувања кажува дека 4-члено семејство, значи минимално за достоинствен живот, зборам достоинствено, не и луксузен живот, изнесува од 30 до 60 илјади денари. Тука можеме да видиме дека иако двајца вработени во семејството зимаат минимална плата, тие никогаш не можат да го дозволат овој приход во, во семејството. Кај овие категории на граѓани и на, на луѓе, посебно е лесно да се да дојде до кршење на човековите права, бидејќи се работи за ранливи категории кои што и не ги познаваат своите права, а и самата состојба во која што се наоѓаат ги доведува до тоа да да бидат спремни и да прифатат дури такви, како да кажам, и нечесни, нечесен однос на државата. Тие многу често се наоѓаат во една сива зона, која што е на... не се работи за криминал, меѓутоа самата држава ги тера и општество во да се занимаваат со работи кои што се на граница на законското однесување, значи избориме за категории кои што имаат дополнителен приход, бидејќи социјалната помош е недоволна. И тука државата и општеството им наметнува еден, како да кажем, едно чувство на вина. И тие луѓе тука се посебно подложни на манипулации, посебно во периодите на изборните процеси, кога би требало да остварат некакви права, се подложни на закани, на страф. И тоа е еден комплекс кој што сериозно треба да се разгледа, бидејќи се работи за еден процес каде што тие би требало да се вратат во, во општеството, значи како некој кој што би допринесувал за и собствената екзистенција, меѓутоа и за подобро, подобро ни на, на сите нас. Реално не се преземат или ние не сме приметиле некакви мерки, многу може би некакви минимални, затоа што се сведува на декларативно однесување, тоа е обично во ситуации кога тие луѓе се потребни. Значи, збориме за изборни процеси, за прикажување на некакви бројки. Во спротивно имаме обратен процес. Значи, тие се бришат од евиденција, им се укинуваат правата и обратно, значи, имаме една категорија на луѓе каде што треба да се да се стимулираат да се вратат назад, а ние имаме еден обратен процес, тие се маргинализираат и се сведуваат на една група на губитници. И апсолутно со самото тоа тие веќе не гледаат можност да си ги остварат своите права, туку се чувствуваат фрустрирани и почнуваат да бараат други начини како би, би ги остварили своите права или едноставно се затвараат сами во себе. Апсолутно како категорија е правдата многу проблематична во Македонија, правичноста, а во социјалните случаи е екстремно. Тоа го гледаме и деновите, денови во случаите со Тамара, во исто така имате и кај тие луѓе веќе се гледа дека се работи за, за апсолутно неразбирање, не сваќање на состојбата. Вие не можете на еден човек да му барате 200 денари да партиципира во здравствени преглед, кога тој нема 200 денари. Реално ги нема. Или да речеме мерката за рефундирање на средствата за електрична енергија. Не може тој човек да ја плати електричната енергија без разлика во колкав износ и да чека 6 месеци за да некој му ги врати тие пари. Значи, едноставно имаме нереален пристап кон оваа категорија, која што понатака се става, како што реков, во една сива зона и се држи под некаков постојан притисок на страв, далеко од тоа да и се објаснат и да и се каже дека нивната состојба е надминлива и тие заслужуваат да живеат подобро. Како што и би било задача на секое општество и на држава. Фондацијата Фридрих Еберт, канцеларијата во Скопје, во соработка со Институтот за социолошки и политичко-правни истражувања во Скопје, направија истражување во 2013 година, младинска студија, со која што беа опфатени младите од 15 до 29 години во Македонија, кои што всушност е 23% од вкупното население.
Истражувањето беше национално истражување кое што ги опфати сите сфери од живењето на младите, значи од слободно време, образование, вработување, перспективи, економска состојба, политика, Европска унија. И истражувањето покажа многу интересни воедно и фрапантни резултати во поглед на младите и животот во Македонија. Половина од испитаниците одговори позитивно на ова прашање, односно дека или размислуваат или се спремни да ја напуштат земјата, додека третина од нив никогаш не би се вратиле. Причините кои што ги истакнуваат, причините кои што ги истакнуваат за заминување од земјата се лошата економска состојба, невработеноста, слабиот квалитет на образование, исто така една од причините за која што би студирале во странство покрај вработувањето. Следната причина која што е прва која што е наведена е лошата економска состојба, односно невработеноста. Сметаат дека интересен податок исто многу дека сметаат дека работата во Македонија се добива преку врски и пријатели или политички врски, а професионалните квалификации и среќата се на последно место. А во однос на последно рангирани. Најпосакуван сектор за вработување кај младите е јавната администрација. Значи, повеќе од половина од испитаниците би сакале да работат во јавна администрација, помал процент во бизнес секторот и најмал процент во невладиниот сектор и меѓународни организации.